Почитувани претставници на државните и локалните институции, почитувани колеги ректори, проректори, почитувани декани, професори и соработници, почитувани партнери и пријатели на Универзитетот Гоце Делчев, драги студенти, почитувани медиуми. Денес, Универзитетот Гоце Делчев одбележува 19 години од раѓањето на една идеја, која преку јасно поставената визија прерасна во академска институција која што создава знаење, поттикнува иновации и придонесува кон развојот на нашето општество. Скоро две децении, нашата мисија како универзитет е на студентите да им овозможиме не само квалитетно и применливо знаење, туку и перспектива, простор во кој знаењето се претвора во можност, а идеите во дела. Почитувани студенти, денес кога го славиме за нас овој значаен јубилеј, најголемото внимание и признание ви припаѓа вам. Вие сте стожерот на овој универзитет кој упорно се стреми да ви обезбеди предвидлива и светла иднина. Во изминатите 19 години, Универзитетот Гоце Делчев вложуваше континуирано во создавање на современа академска средина, поттикнувачка и инспиративна. Се развиваа нови студиски програми, се создаваа научно-истражувачки центри, се опремуваа лаборатории со современи технологии, а наставата се приближуваше до најдобрите европски практики. Како универзитет, се приспособуваме на новите образовни текови, во кои знаењето не ги подразбира само предавалните, амфитеатрите и лабораториите. Напротив, тоа станува флуидна категорија која не познава граници. Во таа насока, универзитетот направи навистина значителен исчекор и се искачи неколку скалила повисоко на европската академска сцена. Нашето членство во една од најактивните европски универзитетски алијанси е новата страница на развој на нашата институција, со која ние станавме дел од глобална мрежа на идеи, истражувања и соработка. Тоа е можност нашите студенти да учат, истражуваат и создаваат заедно со своите колеги од европските универзитети. Тоа е можност нашите професори да развиваат заеднички научни проекти и нови образовни модели и секако можност универзитетот да биде дел од заедничкиот европски академски простор. Преку четирите столба на Алијансата, применетост, поврзаност, претприемништво и ангажираност, универзитетот ги приспособува своите академски и истражувачки програми за да одговорат на глобалните предизвици на денешнината и иднината, како што се дигиталната транзиција, зелената економија и одржливост и социоекономските промени. Преку конференции, работилници, обуки и активности за размена на искуства, нашиот универзитет како членка на Алијансата се позиционира како важен чинител во европскиот меѓууниверзитетски кампус. Со други зборови, УГД не е само декларативно дел од Алијансата, туку активен создавач во интернационализацијата на образованието и во поттикнувањето на практична и иновативна соработка помеѓу студентите и истражувачите од сите девет европски универзитети. Почитувани професори, сакам и особено да потенцирам дека прераснавме во институција која се грижи за својот наставнички кадар и му овозможува растење и освојување на академски височини со кои сите ние стануваме повидливи и попрепознатливи. Универзитетот активно го стимулира академскиот и истражувачкиот квалитет преку повеќекратни механизми за признание и поддршка. Во таа насока, колегите професори и истражувачи се наградуваат за нивниот придонес во наставата, научни истражувања и реализирани проекти, со што се афирмира култура на извонредност и иновации. Покрај тоа, универзитетот редовно објавува годишни зборници и публикации кои содржат резултати од истражувачките проекти и придонесуваат кон мултидисциплинарното создавање на знаење. Нашиот универзитет е еден од ретките кој што во своите редови има неколку списанија индексирани во реномираната база Скопус. Овие списанија служат како платформа за споделување на научни достигнувања и промовирање на академската репутација на нашата институција како на национална, така и на меѓународно ниво. Значајно за нас е и да истакнеме дека Универзитетот Гоце Делчев не е изолирана институција во однос на општествените и глобалните текови. Нашата континуирана соработка со компании, институции и организации од реалниот сектор има за цел да ги приспособи и осовремени студиските програми да бидат во функција на пазарот на труд. Оваа соработка вклучува пракси, проекти, стручни обуки, консултации, стипендии за најдобрите студенти, со што се подготвуваат младите за конкретни професионални задачи и ги поврзуваат со актуелните индустриски трендови. Таквиот модел е значаен бидејќи ги зголемува и можностите за вработување на дипломираните студенти, ја подобрува нивната конкурентност и го поттикнува иновативниот развој на регионот, а истовремено ја зајакнува улогата на универзитетот како двигател на економскиот и социјалниот напредок. Гледајќи кон иднината, нашата амбиција е јасна: да изградиме современ европски универзитет што ќе биде препознатлив по квалитетот на своето образование, по научните достигнувања и по својата општествена одговорност. Тоа значи постојано унапредување на наставните програми, интернационализација на студиските програми, силна научно-истражувачка дејност и зголемена видливост на релевантните меѓународни листи. Но пред се значи да се изгради универзитет кој ќе биде отворен кон светот и посветен на младите луѓе. Големиот револуционер и мислител, нашиот патрон Гоце Делчев, остави мисла која не води и денес. Јас го разбирам светот како поле за културен натпревар меѓу народите. Ние, денес, години подоцна, потврдуваме дека токму знаењето е најсилниот инструмент во тој натпревар, а универзитетите се токму местата каде што се создава таа сила, силата на знаењето, на идеите и на напредокот. Денешниот јубилеј не е само прослава на изминатите 19 години, тоа е и поглед кон иднината. Поглед кон следните децении во кои Универзитетот Гоце Делчев ќе продолжи да расте, да се развива и да создава нови генерации образовани и храбри млади луѓе. Затоа, дозволете ми на крајот да упатам благодарност до сите што се дел од оваа академска приказна: професорите, вработените, студентите, институциите и нашите партнери. Нека ни е честит патрониот празник и да продолжиме со уште поголема визија и посветеност да го развиваме Универзитетот Гоце Делчев како модерен, европски и отворен универзитет. Ви благодарам.